Дневник на телеканал А1, добре дојдовте и ви ги настаните кои го одбележаа денешниот ден. Останува на домашните предавници да ја отврлат платформата или да се согласат на нови избори. Професорите апелираат некои политичари да не ги подценуваат и залажуваат граѓаните. Мирно и стабилно на јужната граница. Службите на сите организации од Гевгелискиот центар за мигранти подготвени да се справат со долго најавуваниот втор мигрантски бран. Ракот полека се враќа во водите на Дојранското езеро, откако пред 2 години речиси целосно исчезна. Познавачите велат дека со покачување на нивото на езерото повторно се овозможени услови за негово размножување. Тиранската платформа има единствена цел – внесување на уставот од Косово во Македонија, но и предизвикување меѓумакедонски судир, порачаа синоќа говорниците на протестот на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Пред споменикот на Гоце Делчев од градскиот плоштад од Струмица, присутните граѓани побараа внимателност и будност за да не дојде до, како што рекоа, бришење на Македонија од светската карта. Да ја погледнеме атмосферата од Струмица, Гевгелија и Радовиш. Тиранската платформа не е изработена за меѓунационални суди, меѓу македонскиот и албанскиот народ. Не. Него тоа е изработено за судир меѓу нас самите македонци. Бидејќи во опозиционата партија најдоа плодно поле, најдоа луѓе кои што треба да ја реализираат ова тиранска платформа. Ова вечер сакам да ви искажам, да ви прочитам една песна напишена од срце и душа. Има една земја, Македонија се вика, од крв создадена, со солзи измиена, со македонски јазик опеана. Нема ние да му судиме на Зоран Заев. На Зоран Заев ќе му судат тие на кој плука, ќе му судат комитите и војводите. Денеска да ги откопат гробовите се превртени, затоа што сака ова парче земја да го даде на друг. Браќи и сестри, и повторно сме овде. И повторно македонскиот народ е на улиците. И повторно со една единствена цел да кажеме не на тиранската платформа. Да им кажеме не на политичарите кои сакаат да си поигруваат со македонскиот народ. Да им кажеме дека Македонија е се што имаме. И секој ден ќе бидеме на улиците се додека не се откажат од платформите кои ги носеа во туги држави. Нема пари со кои ќе може да го купите нашето македонско срце. Нема пари со кои ќе може да го купите нашиот образ. Почнат да се закануваат со кривични пријави. Слободно поднесете кривични пријави. Затворете не, затоа што сакаме Македонија. И нашите дедовци во Отоманската империја биле затварани. И нашите татковци во времето на комунизмот и Југославија беа затварани. Нема да се исплашиме. Секогаш ќе бидеме пред народот и гордо ќе чекориме и ќе пееме за Македонија. Но нема никогаш да ви дозволиме да си поигрувате со македонскиот народ, да си поигрувате со нашите чувства и да поделите Македонија. Му порачувано на господинот кој во Швајцарија немаше проблем неговите деца да учат албански. Ние имаме проблем. Не сакаме никогаш да учиме албански. Не сакаме да ни воведете двојазичност. Не сакаме двојни униформи. Сакаме македонска држава, унитарна, целосна и заедничка. Непозволени во Република Македонија. На Зоран Заев му порачуваме. Ако толку сака Грција или Албанија, нека оди само внутре. Тамо нека биде со албанци, нека прави со и што сака нека прави. Сите останати
политички лидери кои сакат оваа држава, кои инсистираат и имат право да барат отфрлане не само на таа целенска платформа и на другите кои утре може би ќе устават. Затоа, нема молчење. Ќе излеземе на улица сега дека има потреба. Ќе го кажеме нашиот глас дека ние сакаме Македонија, дека го сакаме македонскиот народ, го сакаме македонска историја, го сакаме јазикот, културата, го сакаме нашето вековно постоење. Било турско, ние станавме македонци, било бугарско, грчко, пак оставаме македонци, продолжуваме понатаму. Крвта вода не бива. Затоа поруката наша бараме да се чуе и утре и подалеко. Ние ставаме како македонци. Сите оние меѓународни дипломати и големи државници Македонија ја разделија на 10 август 1913 година. Го спарчија македонскиот народ, без милост, без да го прашат. Историјата се повторува од меѓународната заедница. 1908 година, Букурешт, повтор пак Македонија остана со врата. Само не тапкат по рамо. Ова го направите, она го направите. Останува на домашните предавници или да ја отфрлат платформата или да се согласат на нови избори. Професорите од Струмица апелираат некои политичари да не ги потценуваат и залажуваат граѓаните. Моменталната политичка ситуација во Македонија е многу повеќе од игра во која е замешана меѓународната заедница, вклучувајќи го и Сорос. Редефинирање на Македонија, а можеби и промена на картата, е она што се надзира од иранската платформа, која пак го потценува народот и го тера да верува дека гласал за некои промени. Ова е коментарот на професорот Лазар Партиков, кој воедно е и дел од секојдневните собири на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија во Струмица. Според него со оваа платформа Албанија го возобновува фашистичкиот дух со кој низ историјата посегаше по другите територии и додава дека не треба да се заборави дека НАТО како воена алијанса на некој начин изигрува и политичка алијанса. А во врвовите, самите врвови на НАТО имаме луѓе од бившите структури на некогашните есесовци. Мислам дека состојбата е многу посериозна од ова што навидом изгледа. За да ја протуркаат оваа промена, значи не се работи ни за човекови права, не се работи ни за изедначување на албанскиот јазик со македонскиот. Јас мислам дека се работи за посегање по територии, по делови од територијата на Република Македонија и во прашање се, значи, лица, ако го земеме Сорос, тој е човек без скрупули. Човек со еврејско потекло, кој во Втората светска војна може би бил не е нечовечно тоа што ја променил религијата за да преживее, меѓутоа ако го земеме фактот дека тој не чувствува никаква одговорност за тоа што испраќал евреи во гасни комори, им ги одземал нивните имоти и за тоа не чувствува никаква одговорност, може да им стане јасно за каков тип на човек се работи. Партиков смета дека единствена светла точка во моментов во земјава е председателот Иванов, на кој треба да му се даде целосна подршка. Тој не ја исклучува можноста овие денови да се обиде да се направи државен удар, па затоа народот треба да остане буден и да го чува ова парче земја. За ова парче земја е леено многу крв. И само со крв може да не биде одземено. Јас сум по убедување пацифист. Не сакам никакви воени действија. Се надевам дека разумот ќе превладее, дека дел од оние што гласа за заед, за спротивната страна, може би ќе се освестат, може би досега се правиа слепи на едното око, замижувајќи пред криминалите во сопстените редови, а гледајќи криминал на другата страна. Може би, бидејќи полека маските паѓаат една по една, ќе се освестат и ќе ги стават државните интереси на прв план зад партиските а секојдневно гледам луѓе кои се политички неопределени се придружуваат на протестите. Државата ни е пред се и треба да ја сочуваме.
Останува на домашните предавници да ја отфрлат платформата или да се согласат на нови избори на кои ќе им ја образложат платформата на граѓаните и да добијат легитимитет. Партиков апелира на масовност на граѓаните на собирите, со цел да го кринат својот глас и да го кажат јасниот став дека се против прифаќање на платформата, без разлика од која држава доаѓа, тоа отворено мешање во работата на современата земја, за која треба ние самите да се грижиме. Со реплики и процедурални забелешки на пратениците и денеска 12-ти ден поред продолжи конститутивната седница на Собранието на Република Македонија, на која тие треба да изберат нов председател, заменик на председателот, членови и нивни заменици на Комисијата за прашање на изборите и именувањата, како и председател на Законодавниот дом. Колеги од СДСМ, дајте да ја прекинеме оваа политичка криза на еден и единствен начин. Вие немате мандат да се договарате за основните националните и македонски интереси. Затоа, секако имаме редовни локални избори. На еден трошок, дајте да го тестираме онаа за кое што вие се договоривте, а тоа е платформата на туѓа држава. Алијансата за албанците уште од октомври 2015 година има истакнато дека изборите не се решение за државата и навистина поминаа 4 месеци и повторно се потврдува дека изборите не се решение и затоа втората солуција што вие предлагате дека ќе треба да се оди на нови избори не е точна затоа што нема да ни понуди решение. Вие 2012 година не ни дозволивте да бидеме опозиција. 2017 година не ни дозволувате да бидеме власт. Како може да барате од нас да го почитуваме вашето мислење и да зборуваме на рамноправна основа? Протестите кои што се случуваат кажуваат дека дури и во епицентарот на поддршката на СДСМ ова влада е делегитимирана. Да не зборуваме за еден куп други, само завршам со мислата, председателе, во еден куп други места, отпорот кон оваа влада во најава е и тоа како горе. Велите дека сме ги сквернавели и уништувале државните символи. Прво да почекаме да искочи на видели на вестината за Скопје 2014, па да видиме дали сквернавевме, уништувавме државни символи или последици од кривично дело. А што се однесува до овој дом, ние го обоивме. Но вие, колеги и колешки, вие, господине председавач, го уништивте и го осквернавивте долго пред ние да го обоиме. Со шарената револуција два пати беше оштетен овој законодавен дом. Првиот пат се плати штета од 6.000 денари, вториот пат од 1.200.000 денари, кои што ги платија граѓаните на Република Македонија. Со шарената револуција два пати беше оштетен овој законодавен дом, како што истакна Велјановски. Првиот пат се плати штета од 600.000 денари, вториот пат од 1.200.000 денари, кои ги платија граѓаните на Република Македонија. Ова беше одговорот на Трајко Велјановски до пратеникот од СДСМ Павле Богоевски, кој беше дел од шарената револуција, откако Богоевски потсети дека денеска се одбележува точно една година од шарената револуција и при тоа рече: "Тогаш го обоевме собранието однадвор, а сега ќе го обоиме одвнатре." Но доста беше, шарената револуција рече доста. Доста беше страв. Доста беше мок. Пред некој ден господинот председавач ме опомена за тропањето на маса и ми рече дека не сум веќе шарен, сега сум пратеник и треба да се однесувам така. Иако го прифаќам делот со опомената за тропањето, господин Велјановски, јас ќе бидам шарен долго откако ќе престанам да бидам пратеник. А сакали ли не да признаете шарената револуција и денеска и долго после денеска ќе го бои овој дом. Само сега го правиме тоа однатре. Првиот пат се плати штета од 6.000 денари, вториот пат од 1.200.000 денари, кои што ги платија граѓаните на Република Македонија, кои што шарената револуција ги обои и гледајте напред пред надворешната фасада, уште не може оштетата да се поправи што вие шаравте. За да можете да влезете во овој дом овдека, да си седите во клупите, на столче да си седите и да си земате плата од тој дом што вие го шарате.
Проектот Македонија вработува 2 тече одлично. Тој започна на 28 јуни минатата година, што значи дека сега на 27 јуни ќе заврши. Досега од овој проект се вработени околу 6000 луѓе, заедно со Македонија вработува еден бројката од над 25.000 отворени работни места во Македонија, изјави лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Проектот Македонија вработува 2 течи одлично. Тој започна на 28 јуни минатата година, што значи сега на 27 јуни годинава ќе заврши. Досега во овој проект од овој проект се вработени околу 6000 луѓе, а заедно со Македонија вработува еден, бројката е над 25.000 отворени работни места во Македонија. Тоа е отприлика како 13 фабрики со 500 вработени. Нели, ние кога имаме фабрика со 500 вработени, сите медиуми тоа го пренесуваат, граѓаните се задоволни, имаат очекувања и така натаму. Ако со овие проекти Македонија вработува еден и Македонија вработува 2, се вработени над 25.000 луѓе, значи дека ние 13 фабрики, како да сме привлекли 13 нови фабрики со вработени околу 500. Мирно и стабилно е на јужната граница. Службите на сите организации при Гевгелискиот центар за мигранти подготвени да се справат со долго најавуваниот втор мигрантски бран. Македонија повторно стравува од нов мигрантски бран ако се земат во предвид заканите на Турција дека ќе се откаже од договорот со Европската Унија за нивно задржување. Проблем би се јавил доколку луѓето кои бегаат од војните бе решиле да останат подолго во државава, во време кога постои политичка и институционална криза. На терен пак службите на сите организации кои си дел од прифатниот транзитен центар Винујок во Гевгелија во секое време подготвени да се справат и да пружат прва и неопходна помош. Статистиката на Црвениот крст бележи бројка од 440.000 асистирани лица, извршени 180.000 интервенции и над 500 повици за специфични медицински потреби. Во случај да има повторен наплив на бегалци и мигранти, како и бројките наназад покажуваат дека повеќе од 800.000 лица транзитирале тука и можам да кажам дека ние како Црвен крст со што располагавме и секако располагаме со предвиден план во случај да има повторно било каков прилив на луѓе, значи сме добро подготвени со веќе кадар кој што е стручен и искусен во проблематиката која што е работи, со работките со институциите и невладините организации се на многу добро ниво, има неделна координација во однос на активностите, така да мислам дека доколку има било каква појава на бегалци и мигранти како што споменав, дека сме подготвени и како Црвен крст и секако со останатите партнери институции во делот на координирање на активностите да одговореме на барањата. Помош од опрема и пари во износ од 19 милиони евра досега на Македонија и пружаат дел од земјите од Европската Унија при исправувањето со мигрантскиот бран. Континуираното заекнување на капацитетите и финансиската и материјалната помош остава слика на стабилна Македонија во поглед на најавите за повторно оживување на балканската рута. Моменталната бројка во Гевгелискиот транзитен центар изнесува 14 мигранти, доколку се земе во предвид секојдневниот илегален премин. Ракот полека се враќа во водите на Дојранското езеро, откако пред повеќе години речиси целосно исчезна. Познавачите велат дека со покачувањето на нивото на езерото повторно се овозможени услови за негово размножување. Ракот, некогашен жител на Дојранското езеро, кој пред повеќе од 50 на години се ловел во големи количини, полека се враќа во езерото. Постарите жители, а особено рибарите и вработените во некогашното рибарско предпријатие, се сеќаваат дека дојранскиот рак важел за специјалитет кој поради вкусното месо бил многу баран во Словенија, откаде се транспортирал и во Франција, Италија, Австрија. Во подоцнежните години тој нагло исчезнува, а жителите се сомневаат дека причина за тоа е авионското прскање против комарци кои во тој период ги имало во поголем број. Видете ракот негде 80-тите, 90-тите години го имаше рибарите лове, али не во они количини кои што ловеле порано. Меѓутоа со паѓањето на нивото на езерото ракот фактички, да речеме така речено, се изгуби. Јас бев на радо рибочувар, имам најдено ракови на страна према селото Николич, на самата граница, кај таму е песок. Нема мил, нема тиња, меѓу таму е чиста песок. И таму најдов 5 по-големи ракови. И данас тук најдам докажам на рибарите дека уште има рак.
Со покачување на нивото на езерото сметат Алески, ракот повторно добил услови за размножување во Дојранското езеро, посебно од грчка страна каде теренот е повеќе песочен. Треба да се води сметка дека ракот е животно кое што сака чиста вода, чисто тло, а не да може да намине некои химикали или отрови, дека нешто ракот многу лесно и умира. Така да ракот на целото Дојранско езеро го нема, тоа што на некои места има тињ. Ракот по тиња не живе, по трска не живе, тој бара чиста вода и предежно песок. А на еден дел од езерото, наречен македонска страна, има таа песок и таму одлични услови за обстојување исто и за хранење. На почетокот од годината во јавноста излезе фотографија со уловен рак од Дојранско езеро, за кој на Facebook страницата на градоначалникот Стамов беше наведено дека после подолг период бил уловен кај местноста Топлец. Овој примерок на рак беше даден на испитување во Природонаучниот музеј, а оттаму треба да биде вклучен во колекцијата на експонати за новиот музеј кој е во подготовка. Инаку во книгата Дојран низ вековите се наведени податоци дека во 60-тите години е забележан најголем улов на ракови во Дојранско, односно тогаш се уловени околу 6300 килограми ракови. Струмичани предпочитаат великденските празници да ги поминуваат дома во кругот на семејството, но оние пак кои се одлучиле да патуваат ги одбрале соседните земји и европските дестинации. Како што вели Весна Михајлова, туристички работник, најмалку се бараат домашните дестинации, бидејќи домашната понуда е многу слаба. Струмичани великденскиот продолжен викенд го искористија за патување во соседството. Сепак тие предпочитаат овој празник да го поминат дома. Затоа и помал е бројот на оние кои за овој празник одбираат да патуваат. Како што вели Весна Михајлова, туристички работник, омилена дестинација на струмичани е Европа, како со автобуски, така и со авионски превоз. Најразличните понуди со примамливи цени кои ги нудат струмичките агенции се повеќе ги тераат да патуваат за празниците. Па вака, секогаш Европа со дестинациите кои што ги нудиме таму, дали авионски или автобуски, се секогаш интересни. Програмите кои што ги имаме со автобус, Прага, Минхен и дворците на Баварија, Венеција, Верона, Страсбур и Колмар, Париз се од оние програми кои што сигурно ќе се реализираат. Според Михајлова, струмичани поретко ја одбираат Македонија како домашна дестинација за патување, бидејќи понудата на хотелите во земјава за Великден е многу послаба во споредба со понудите на соседните земји. Па затоа од соседните земји струмичани најмногу патуваат во Бугарија и Грција. Има заинтересираност, меѓутоа помалце, бидејќи хотелите кои што ги имаме ние, еве тука во Охрид, претежно не нудат некои пакети кои што се достапни на туристичките агенции, така да мислам дека барем од таа страна ова е еден мал недостаток за да може да бидат вметнати во самата понуда на нашата програма. Струмичани се почесто празниците ги поминуваат во патувања. 2017 година е година на продолжени викенди, па затоа и струмичани се почесто купуваат патувања и продолжените викенди ги поминуваат во соседството и низ Европа. Пред споменикот на револуцијата во градскиот парк, денес во Струмица беше одбележена 72 годишнината од учеството на 15-тиот македонски корпус во пробивањето на Сремскиот фронт. За пробивањето на Сремскиот фронт и неговото значење зборуваат Општинскиот одбор на Сојузот на борците и граѓаните продолжувачи, а се рецитираше и револуционерна поезија. Враќајќи се низ времето на човековото обстојување, низ сите простори на земјината топка, особено на Балканот, научната историја трајно забележала многубројни војни судири, окупирање на територии, денационализаторски политики, како црни точки на цивилизираното општество. Впрочем, и денес сме сведоци на губење човечки животи, разрушени домови, раселени семејства по граничните простори. Оценувајќи ги вредностите на доброто и злото од современиот аспект на хумани односи меѓу народите, како нови генерации, се уште не најдовме логика на потребата од убиства и воспоставување на режими на владење на другиот, а со тоа и бришење на културниот подем на цивилизираното живење. Еден од одговорите недвосмислено укажува
на лудилото во умот на одредени поединци од човечкиот род, кои со силата на оружјето сакаат да го завладеат светот и устројат адекватно соодветните интереси и идеологијата на посебните човекови раси. Најголемото лудило на пролеана крв, убиства на цивили, бомбардирање на градови, потонати бродови, подпалени живи луѓе и друго се случиле во времето на Втората светска војна, предводена од Третиот рајх. Следуваат вестите од светот и регионот. Да ги проследиме. На 8 избирачки места вчера беше повторено гласањето за председателските избори во Србија, на кој актуелниот премиер Александар Вучич освои 71,6% или 2468 гласови, соопшти председателот на изборната комисија Владимир Димитриевиќ. На 8 места право на глас има 9851 гласач. На второ место по бројот на гласови е Саша Јанковиќ, додека трете Лука Максимовиќ со добиени 211 гласови. Германската полиција трага по организаторите на вчерашниот терористички напад врз фудбалскиот клуб Борусија Дортмунд, во кој беше повреден еден играч и еден полицаец. Истрагата се фокусира врз писмото во кое се презема одговорност за нападот, а медиумите веќе имаат приказната. Тие пренесоа дека 3 експлозивни направи биле поставени во грмушка покрај патот и дека на истото место било пронајдено писмо. Во него е напишано дека мета на напаѓачите бил автобусот на Борусија Дортмунд и дека се прифаќа одговорноста за терористичкиот чин. Во истиот со полесни повреди се здоби Марк Бартра, кој е хоспитализиран и се наоѓа во добра состојба. Мечот меѓу Борусија и Монако е презакажан за денеска. Студен дипломатски бран дува врз Москва и Вашингтон откако се случи нападот со хемиско оружје врз сириското цивилно население, а САД ја бомбардира Сирија. Американскиот државен секретар Тилерсон од вчера е во Русија, но председателот Владимир Путин не сака да го прими шефот на дипломатијата на САД, кој денеска пак ќе се сретне со неговиот руски колега Сергеј Лавров. Во моментов се далеку бавите спомени кога Тилерсон како директор на Exxon склучуваше лукративни договори во Русија и често се среќаваше со Путин. Оваа прва официјална посета на првиот дипломат на САД беше закажана пред хемискиот напад и требаше да донесе нормализација на односите, како што вети Доналд Трамп за време на изборната кампања. На односите во моментов наликуваат на односите во текот на последните месеци на владењето на Барак Обама и тензиите се видливи. Многу аналитичари тврдат дека повторно се чувствува мирисот на студената војна. Земјата повторно се тресеше. 3 земјотреси на Филипините во рок од 6 часа. 3 земјотреси од 4,6, 4,7 и 4,8 степени според Рихтеровата скала ги погодија Филипините. Последниот бил утрово, се уште не се знае дали е причината некоја материјална штета. Освен на Филипините, 2 помали земјотреси имало и во Италија и во Турција со интензитет од 2,1 степен според Рихтер. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Останете со телеканал А1. Од мене пријатно.